Е, значи, алал да е на пејачка. А вие од кај сте? Од Македонија. Од кој град од Македонија? Од Битола. Од Битола? Од Мелбурн. О, од Мелбурн. Од Мелбурн. Добро. Битола до Мелбурн тука. Блиско. Ама Авионски, мислам. Кој ви е крив? Не може сите од Охрид да се... Се имате и во Битола луѓе, имате во Мелбурн. И сегде има чудни случки. Сега да ви кажам, мене што ми се случи денеска, абе, нема да вервите. Ми се јави куварот, вика: „Газда, немат компири, земи од на пазар една вреќа компири.“ Одам, ја земам вреќа компири, одам кај таксистов, тука такси станица имат. И викам на таксистов: „Мајсторе, до кафана на Иман немат, колку пари е?“ „100 денари“, ми викат. „А за компириве?“ „Без пари бе за компирите.“ Е, викам: „Ајде, неси ги компириве, јас пешки ќе одам.“ Многу убаво си се снашол. Го зезна, значи, ти таксисто? Не го зезнав, шо? Така, тој ќе испадне зезнат. А ми рече: „Без пари компириве.“ И кога ќе одам на бензинска, му викам: „Колку е една капка бензин?“ „Без пари бе, искапи ми еден резервоар.“ Браво. Добро. Мора да се снајдеш. Секаде се снаоѓаш така. Мора, како, иначе, е, са под излегви. Браво, така треба.